Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Во ова ранопролетно утро го посетивме многовековниот христијански храм на далеку познатиот манастир Трескавец. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Издигнат над облаците, над плодната пелагониска низина, поставен високо во карпите под врвот Златоврв, се наоѓа манастирот посветен на успението на Пресвета Богородица, познат под името Манастир Трескавец. Сместен високо на плато на надморска височина од 1280 метри, обкружен со големи гранитни стени, гордо и пркосно на времето, еден од најубавите манастири во Македонија, повеќе од 7 века стар, многу важен монашки и духовен центар на Охридската архиепископија. На оддалеченост од 10 на километри од градот Прилеп, издигнат високо над карпите на планината, дава прекрасна гледка на околните планини Баба, Бабуна и Кајмакчалан, на рамнината Пелагонија, како и на градовите Прилеп, Битола и Крушево. Првите жители на овој простор се населиле многу одамна, уште во 4 век пред нашата ера, од кога потекнуваат и два надписи на мермерни постаменти посветени на боговите Аполон и Артемида, како и светилиштето од античко време познато под името Колобаиса. Постојат повеќе преданија за потеклото на името Трескавец. Многу од нив запишани, а голем дел се уште се раскажуваат меѓу луѓето во Прилепскиот крај. Но доколку човек престојува во манастирот во раните пролетни денови, кога има многу ранопролетни дождови, може сам да се увери во силата на грмотевиците, тресокот на молњите кои оддекнуваат под Златоврв. Токму електричните празнења, силните грмотевици и тресокот на овие молњи на ова место му го дале името Трескавец. Обвиткан од мистика, изложен како на дланка меѓу карпести масиви, обрабен со вертикални карпи и со гранитни грамади од север и запад, од исток со карпата Златоврв, манастирот е изграден како сложен комплекс од градби градени во различни временски периоди. Се верува дека е изграден во 12-тиот, односно 13-тиот век, за време на владењето на византиските цареви Андроник и Михајло, храм подигнат врз постаро култно место. Неговата разновидна архитектура укажува на разни уривања и обновувања. Во 14-тиот век бил обновен и надограден од страна на српскиот крал Милутин. Во средишниот дел на манастирот се наоѓа манастирската црква, еднокорабна градба посветена на успението на Пресвета Богородица. Под длабокиот слој малтерисани ѕидови од северниот Параклис видливи се фрески што датираат од 14-тиот век. Поседува вредни уметнички предмети како двокрилна врата со плитка резба од 16-тиот век, врвен дострел на македонското средновековно резбарство и припаѓа на познатата Слепчанска резбарска школа. Црквата однадвор во моментов конзерваторски е заштитена и интензивно се работи на нејзино обновување и зачувување на оригиналниот изглед. Скрипториумот во манастирот Трескавец ја започнал својата активност уште во 14-тиот век, а во 16-тиот век со својата интензивна работа
ги обезбедувал околните цркви со богослужбена литература, а манастирската библиотека со нови книги. За Трескавец се верува дека бил еден од поголемите монашки и книжевни центри со развиена ресавска школа. Последните книги, испишани од раците на трескавечките монаси, датираат од првата половина на 18 век. Живописот во црквата е од различни временски периоди. Најстарите фрески се од првата половина на 14 век, а има фрески од 15 па се до 19 век. Манастирот има своји конаци и трпезарија. Конаците се на два ката со проширени дрвени чардаци. За убавината на сегашната црква придонесуваат и мермерните декорации кои се вградени од многу постариот ранохристијански храм. Особено е впечатлива манастирската трпезарија од 14 век, единствена од ваков вид во Македонија, со зачувани камени седишта и долги камени трпези. Манастирот Трескавец во својата историја 3 пати страдал од катастрофални пожари. Во текот на тие огнени стихии, 3 пати изгореле манастирските конаци, но со помош на прилепчани и околното население, како и донации од добри луѓе од сите страни на Македонија, конаците се возобновени во првобитниот нивен сјај. До неодамна, до манастирот можеше да се пристигне само пеш, по тесна кривулеста патека која поминува покрај неверојатни карпи и различни карстни форми. Токму затоа манастирот бил тешко пристапен, но од пред известно време направен е асфалтен пат, преку кој брзо и лесно се стигнува до него. Природата во околните карпи извајала прекрасни фигури, ремек дела на природната уметност. Монументалниот лав, пресликан во околната стена, со векови чува стража пред манастирот и од високо го наблюдува Златоврв и целата Пелагониска рамнина. Манастирот Трескавец е најпосетен за време на празниците Мала и Голема Богородица. Интерес за овој споменик на културата покажуваат луѓе од цела Македонија, како и од странство. Во просек, неделно го посетуваат по 40 до 50 туристи од цел свет, авантуристи и влюбеници во културното наследство и во природата. Во Македонија постојат преку 150 сочувани манастири и близу 90 разрушени во урнатини. Преку нив се враќаме во времето, во минатото кога ние се уште не сме постоеле, а ги оставаме во наследство на нашите потомци како духовно и културно наследство од еднодамнешно време. Символи на христијанството, православни храмови на македонскиот народ, кои успеале низ вековите да опстанат, непокорно да се спротистават на сите натрапници и освојувачи, како и на забот на времето. Манастирот Успение на Пресвета Богородица, познат под името Манастир Трескавец, е несомнено еден од најстарите и најубавите ортодоксни храмови во Македонија, наследство од нашите дедовци и христијански аманет за нашите идни млади поколенија. Довидување до следното видео, а дотогаш уживајте во нашите претходни видеа.